Постапките на Пендаровски не ја забрзуваат евроинтеграцијата на Македонија, реагираат од бугарското министерство за надворешни работи, од официјално Софија велат дека се загрижени од постапките на претседателот Пендаровски, кои како што се наведува во реакцијата, создаваат негативни ставови и тензии во јавноста и кои се во спротивно со позитивната клима создадена од активностите на двете влади. Неколку дена по успешната заедничка средба на владите на двете земји, повторно сме сведоци на зголемување на тензиите во јавноста, предизвикани од конкретни постапки на председателот на Северна Македонија, кој се обидува да ги обнови темите кои се во спротивност со договорот за пријателство, добрососедство и соработка од 2017 година. Ваквите дејствија не придонесуваат за изноѓање решенија за политички прашања во насока на забрзување на процесот на европската интеграција на Северна Македонија и на меѓусебна доверба. Од бугарското МНР побараат политичките чинители во земјава да покажат политичка зрелост и да дадат конструктивен придонес за враќање на меѓусебната доверба. Ваквата реакција на бугарското МНР следува по вчерашната средба на Пендаровски со представници на ОМО Илинден. Во вчерашното соопштение од кабинетот не беше наведено дека се работи за македонци од Бугарија, туку за граѓани на Бугарија. Председателот Стево Пендаровски денеска прими представници на ОМО Илинден и представници на неколку други здруженија на граѓани од Република Бугарија. Представниците на здруженијата го информираа председателот Пендаровски за нивната работа и активности во областа на човековите права, промовирање на толеранција и градење на граѓанско општество. Пишува во соопштението кое го испратиот председателскиот кабинет. Средбата со председателот се случи во ист ден, кога во македонскиот парламент реферираше министерот Османи, а во бугарскиот премиерот Петков за разговорите меѓу Скопје и Софија.